Еден на еден, овозможено од Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Читав за едно племе од Филипините. Ова е вистина. Племе од Филипините кое живее близу вода. И толку многу се адаптирало на живот покрај вода, покрај океан, што може да нуркаат дури 5 минути без да излезат на воздух. 5 минути. Ова е, луѓе, уште еден доказ дека човек, такво битие, бе, кај да го фрлиш, ќе се навикне на таа средина, ќе се привикне, ќе еволуира. Мислам, постојат и други племиња, не само овие од Филипините што се еволуирале, што се приспособиле на различни средини. На пример, племето Амди Бајрами, тие се познати по тоа што една сезона се во друштво на лавови, се дружат со лавови, носат бунди од бизони, а друга па сезона носат ружа на ревер ставаат, знаеш, генерално. Тоа се Амди Бајрами, племето, генерално. Ама заборави да кажеш дека и можат 5 минути во Кока-кола да њурат. 5 минути без да излезат на воздух. Ама во Кока-кола. Строго во Кока-кола. Строго. Строго. Мислам, племето Амди Бајрами се привикнуваат на сите сезони, мислам, на секакви работи. Слично како племето Канал Петовци. И они Канал 5. Не, не, не. Нема, не, ич, ич, ич. Сакам да кажам, нема врска, па нема што да кажеш. Голема работа. Глупости, мислам. Вака е подобро. Абе, таман работа, па ти што ти е?